Центарот за поддршка на лицата со интелектуална попреченост „Порак“ од Струмица преку натпревар во готвење и изложба на креации синоќа во Домот на РМ во Струмица го одбележа 3 декември, Меѓународниот ден на лицата со попреченост. На хуманитарната манифестација беа представени креации од серијата „Креативни работилници“ на Центарот „Порак“ од Струмица, што ги реализираше во текот на минатата година, како и оваа 2017. Дел од креациите беа изработени од штитеници во Дневниот центар за деца со посебни потреби Струмица со поддршка на стручниот тим и волонтери во Клубот за млади при Општинската организација на Црвениот крст од Струмица. На настанот исто така беше организиран и натпревар во готвење. Имено членовите на социјалниот клуб при Центарот за поддршка на лицата со интелектуална попреченост „Порак“ од Струмица во три засебна тима, комбинирани со млади без пречки во развојот и членки на Етно вешта жена од Струмица, изработуваа јадења, салати, десерти и се натпреваруваа за највкусно подготвени јадења и најдекорирани и најубаво поставени маси за јадење. За победниците беа прогласени трите тима, бидејќи покажаа умешност, креативност и извонредност. Исто така, дел од манифестацијата беа и кратките претстави, рецитали организирани со ученици и стручниот тим на Општинското основно училиште „Видео Подгорец“ од Струмица, „Никола Вапцаров“, Струмица и волонтери во Клубот за млади при Општинската организација на Црвениот крст. Преку кратки претстави се пренесе порака за почитување на принципите на еднаквост, недискриминација, инклузија, праведност и солидарност. Со своја изведба се претставија и играорците од ансамблот „Тримери“ од Струмица. Целта на овој настан беше да се подигне свеста кај пошироката јавност за можностите на лицата со попреченост во изработка на различни јадења, соработка, координација и тимска работка со нивни врсници без попречености, како и важноста од зајакнување на нивната положба во семејството како еднакви рамноправни членови кои можат да ги искористат своите можности, капацитети, креативно дејствување во секојдневните домашни активности.